Скандалозни книги за средношколци. Учебник по социологија со дискриминаторна содржина ги зовре социјалните мрежи. Ако жената е затворена во домот и нема никакви јавни улоги, таа ќе нема можност да направи кривично дело. Ова е само дел од скандалозниот текст, печатен во учебник за втора година средно. Авторите на текстот, инако еминентни професори по социологија, пишуваат дека жената која не излегува од домот е заштитена од многу комуникации, одговорности и конфликти, и е упатена да се грижи за семејството, а со тоа пак била помалку изложена на криминогените фактори. Текстот кој им се сервира на учениците во услови кога владата се залага за поголема родова еднаквост меѓу мажите и жените, денеска ја разбранува јавноста. Корисниците на социјалните мрежи прашуваат, зошто и после толку минати филтри никој од надлежните не го воочил овој пропуст. Образованието ни е дно, а ние секој ден слушаме за Европска Унија и НАТО, место да се фалат со реформи во образовниот систем. И по толку филтри, никој да не го воочи овој пропуст. Џабе титули на сите. Срамно е колку генерации работат по овој учебник. Се само дел од коментарите на социјалната мрежа Facebook. Оваа содржина е само дел од текстот во кој се дискриминираат правата на жената. Во истиот учебник прељубата се карактеризира како кривично дело, на иста линија со уцените, кражбите, кривоклетството и недозволениот абортус. И ова предизвика реакции кај граѓаните. Вие сте пример за креатори на заблуда, измама, дискриминација и низа други кривични дела, со вакви објаснувања, и треба соодветно да бидете санкционирани. Пишуваат граѓаните на Facebook и бараат од Министерството за образование и наука итно да го забрани скандалозниот учебник. За ова алфа став побара и во ресорното министерство, но оттаму, до овие вести, нема никаков одговор. Порниот учебник по социологија во употреба е повеќе од 17 години, а на него се подпишани Нелко Стојановски, Милева Ѓуровска и Зоран Матевски, сите тројца универзитетски професори.